одов порано во Битола, бевме на пуштање на рехабилитираниот пат Битола Меджитлија и еден ваш сограѓанин, новинар, ме праша, вели, ги кажа, вика, некаде ги пишувало носителите кои ќе биле на ВМРО ДПМН на следните избори парламентарни и вели, како ги коментирате? Велам, не ги коментирам, ќе ги победиме на избори и тоа во сите изборни единици. И кога ќе видам колку е полна оваа сала, со млади, со не толку млади како мене, со нешто постари од мене, со другари, со другарки, со битолчанки, со битолчани, и кога сите ќе ги видат снимките колку оваа сала е преполна, тогаш пак ќе се уверат дека сум во право и дека и на 24 април и на 8 мај СДСМ и коалицијата ќе слават победа. Овие трибини започна како промоција на мерките кои ги правиме за граѓаните и првите две ги одржав во Скопје. Меѓутоа мали беа салите и штабот реши да бидат во поголема сала и вели одиме во Битола, таму има најголема сала и салата е преполна. Не знам сега кај ќе најдат уште поголема сала. Ќе мора изгледа пак да ја полниме Борис Трајковски, бидејќи на најголемата партија во државата така и личи. И затоа ви благодарам на вашето присуство вечерва, на вашата мотивираност, на овие насмеани лица, на овој победнички дух, кој не само што и дава енергија на оваа сала, туку и дава енергија на целата партија и ми дава енергија на мене да продолжиме вака успешно да се бориме и да ја извојуваме следната голема победа и за СДСМ и за Европска Македонија. Повеќе за сите не е само слоган. И не е само политика, не се само економски мерки и не се само бројки. Повеќе за сите е целата наша посветеност на граѓаните. Нашите социјалдемократски вредности, нашата цел, тоа е огледало на нашата грижа за граѓаните и на нашата грижа за државата. Бидејќи со СДСМ секој добива повеќе. Повеќе добиваат граѓаните, повеќе добиваат работниците, повеќе добиваат пензионерите, наставниците, професорите, лекарите, негователките, повеќе има за младите, повеќе има за земјоделците, за ранливите, за компаниите, повеќе има за сите. И ние знаеме дека секој поединец, секој семејство, секогаш заслужува повеќе. И не само да добива повеќе, туку и да напредува. Да може да биде секој спокоен за неговата иднина и на генерациите кои што доаѓаат по него. И тоа важи и во време на голема светска, економска и енергетска криза. А ние успеавме да се справиме со сите предизвици и успешно да ја поминеме кризата. Јас во оваа сала зборував пред веќе цела година дека СДСМ успешно ќе се справи со енергетската криза. Дека СДСМ ќе ги зголеми пензиите. Дека СДСМ ќе ги зголеми платите. Дека СДСМ ќе води влада до редовните парламентарни избори. И тога кажав, и сега кажувам, како што ги исполнив сите ветувања, дека и на тие избори повторно ќе победи нашиот претседателски кандидат и повторно јас ќе бидам мандатар за идната влада. И кажа уште нешто, дека никој нема да биде оставен сам. Не дозволивме да нема струја, не дозволивме да нема парно, не дозволивме да нема храна, да нема гориво. Не дозволивме да застане економијата. И во такви тешки услови обезбедивме економски раст. Ја зауздавме инфлацијата и силно ги помогнавме граѓаните. Младите, студентите, учениците, пензионерите, земјоделците, компаниите. Грижата за сите е темелот
на мерките кои што ги правевме. Грижата за сите е темелот на политиките кои што ги водевме. Политики кои што создаваат еднакви можности за сите и подобри услови за секој човек. Огромни над 2 милиарди евра во изминатите 3 години насочивме кон граѓаните и компаниите. Тоа е повеќе за сите. Испоредите го 2 милиарди евра за граѓаните наспроти 1,5 милиарда евра за стиропор, споменици, жални врби, лавови, камбани, камбанери на партиски седишта, кои што ВМРО ДПМН 11 години ги правеше. Споредите ги само тие две работи. И тогаш секи ви биде јасно. И тогаш ќе можете со гордо крената глава да искочите помеѓу вашите пријатели, соседи, роднини и да им кажете да, јас доаѓам од СДСМ, политичка партија која врати кај граѓаните, а не да инвестира на 1 километар квадратен за да може да се богатат неколку луѓе. И затоа треба да бидете горди што сте дел и од партијата и што сте дел од оваа големо, убаво друштво во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. И јас сум горд што со министрите успеавме да обезбедиме историски најголема финансиска поддршка во државата. Толку пари досега никогаш не биле вратени кај граѓаните и стопанството. Горд сум на тоа што го постигнавме и знам дека сите во оваа сала, сите македонски социјалдемократи се горди на тоа. Само со последниот 9-ти пакет на антикризни мерки, 662 милиони евра насочуваме кон граѓаните. Силна финансиска поддршка за учениците, за студентите, за младите, пензионерите, ранливите граѓани, домаќинствата со ниски приходи, земјоделците, компаниите за обезбедување на нивната енергетска транзиција. 120.000 млади луѓе поддржуваме со овие мерки. 187.000 пензионери. Над 74.000 ранливи категории на граѓани. 40.000 земјоделци. 600.000 домаќинства со субвенционирана цена на електрична енергија и над 70.000 компании. Тоа е повеќе за сите. И за тоа зборуваат и Светска банка, и сите финансиски институции. И за тоа нема ниту еден аргумент, ниту еден коментар од опозицијата. Слушнал некој коментар да кажат нешто? Што ќе кажат? Единствено што кажа дека ќе ги зголемеле за 5.000 денари одеднаш пензиите, за да утре ден да кажат не идело тоа така. Па не идело. Ама ние веќе ги зголемивме за 6.000 денари пензиите. Затоа што тоа се прави со економски мерки и со методологии кои што се преточуваат во закони, а не по митинзи. Јас пред да ги качиме не зборував по митинзи. Зборував откако ги направивме методологиите заедно со Сојузот на Сдружение на пензионери. Така се води политика. А не иди кажи едно, па потоа не важи тоа утре. За младите, конкретно обезбедивме финансиска поддршка за средношколците и учениците од семејствата со месечни примања до 50.000 денари. Треба да се помогне на тие што имаат помалку. Не може во време на криза да добиваат сите исто. Тие што имаат помалку, ќе добијат повеќе. Тоа е духот на нашиот народ да се помага на оној кој што има помалку. Во наредните 6 месеци, 35.000 ученици од средно училиште добиваат по 1.800 денари. Тоа се вкупно 10.800 денари до завршување на училишната година по ученик. Учениците од основното образование во наредните 6 месеци добиваат по 1.200 денари месечно. Тоа се вкупно 7.200 денари до завршување на училишната година по ученик, а опфатени се 70.000 ученици од основно училиште. Дури 105.000 ученици опфаќаме со оваа мерка. Никогаш учениците не биле вака третирани од страна на државата. Дополнително, за 15.000 студенти кои студираат на државните универзитети, надвор од местото на живење, ќе добијат ваучер за превоз од 600 до 1.200 денари месечно. И тоа е помош за семејните буџети. Работиме и на зголемување на ученичкиот и студентскиот стандард за основците, средношколците,
студентите од ранливите семејства. Се грижиме за нив и за нивната социјална сигурност. Воведовме студентски оброк за студентите. И ги гледам дискусиите од опозицијата, бил 1200, па ние сме го покачили на 1400 и они коментираат колку требал да биде. А не се вртат назад да видат дека во нивно време не постоел и бил 0 денари. Значи во наше време 1400 денари месечно, во нивно време 0 и коментираат колку требал да биде. Тие треба да кажат фала во име на студентите за тоа што оваа влада го направи, а не да коментираат колку да биде, бидејќи бил 0 во нивно време, а сега е 140 денари. За пензионерите, во новиот 9-ти пакет антикризни мерки, 187.000 пензионери со пониски пензии добиваат значителна финансиска поддршка. Во наредните 5 месеци, пензионерите со пензија до 14.000 денари добиваат по 3.000 денари месечна финансиска поддршка. За 5 месеци, тоа е поддршка од 15.000 денари. Пензионерите пак со пензија од 14 до 16.000 денари добиваат по 2.000 денари месечно. Тоа е исто така значајна финансиска поддршка. За нашите сограѓани пензионери со пензии меѓу 16 и 19.000 денари во следните 5 месеци ќе добијат по 1.500 денари месечно. И тоа е повеќе за сите. Исто како што е повеќе за студентите, исто како што е повеќе за средношколците и основците, исто така и ова е повеќе за пензионерите. Исплатите на оваа финансиска поддршка пензионерите може да ја очекуваат веќе овој месец и не треба ниту да аплицираат, туку ќе им стигне на нивните сметки. Со мерките на СДСМ, ова потврдува дека никој не е оставен сам, а пензиите растат во континуитет. Кога велиме повеќе за сите, ќе напоменеме дека СДСМ веќе ги покачи пензиите, како што кажав, во просек за над 5.000 денари, во однос на тоа што изнесуваа во времето на ВМРО ДПМН. Просечната пензија денес изнесува 20.100 денари, што е за 6.400 денари повеќе во однос на 2016 година. Минималната пензија денес изнесува 13.150 денари, а тоа е речиси за 50% поголема од времето на ДПМН. Ветено, исполнето. Ветив пораст на пензиите и силна финансиска поддршка за пензионерите и тоа ветување го исполнив. И пензиите повторно ќе растат. Лагите на ДПМН кои што сами ги демантираа јавно на телевизија, кажаа дека не мислене на 5.000 денари покачување на пензиите, туку тоа ќе било на рати, по 500 денари. Па тоа правеа тие. 2014 година 500 денари пред избори, 2015 година 500 денари, 2016 година 600 денари. Тоа беа покачувањата во време на ДПМН. Тука има пензионери, нека кажат дека не било така. Само со СДСМ пензиите можат да растат значително и ние ќе продолжиме со нашите политики за нашите постари сограѓани да имаат спокојна старост. За ранливите категории на граѓани, корисниците на надоместок заради попреченост, самохраните родители, корисниците на гарантирана минимална помош, родителите на деца со попреченост до 26 години, обезбедивме поддршка по 2.000 денари во наредните 5 месеци. 5.000 ранливи семејства ги поддржуваме исто така преку програмата за енергетска сиромаштија. За над 600.000 семејства во земјата ја продолжуваме мерката за субвенционирана цена на струја и до 90%. Јас многу пати сум кажал, ако некој заслужува аплауз и благодарност од цела држава за оваа придобивка, за оваа цена на електрична енергија која што цела Македонија ја плаќа 90% помалку од тоа што чини на пазарот, ако некој заслужува аплауз за зголеменото производство на електрична енергија за 45%, кога сите скептици кажуваа дека шанси нема за тоа, тогаш тоа се вработените во енергетските капацитети на РЕК Битола. И затоа цела Македонија треба да му се поклони на Битола, што не остана без струја
и што не плаќа скапа струја. Токму со посветената работа на битолчани и битолчанки во РЕК Битола, 600.000 домаќинства имаат субвенционирана цена на електрична енергија, 70.000 мали компании во државата кои вработуваат 98% од вработените, исто така добиваат 2/3 пониска цена на електрична енергија од пазарната, и тоа благодарение на напорната работа на РЕК Битола. И ги гледам кога ќе почнат да држат пресконференции. Па тоа таму не знаеле што работат, како работат. Па ако не знаеле, ќе немало струја. Ако не знаеле, немало да се покачи 45% производството на електрична енергија. Нели предвидуваа колапс на системот минатата година? Нели кажуваа ќе немало струја? Ние во јануари извезувавме струја минатата година. Извезувавме затоа што 3 блока на РЕК Битола работеа. И затоа треба да им се каже благодарност на тие работници кои што таму работат. Ја и лично имам запознаено добар дел од нив. Бев тука присутен кога имаа годишнина и кога ќе видите човек на кого што рацете му испукале работејќи во рудник или во блоковите на РЕК Битола, а има насмевка на лице, тој човек е вреден за почит. И за работниците во приватниот сектор обезбедивме поддршка за поголеми плати. Со мерката за зголемување на платите на вработените во приватните компании, отвораме можност за покачување на платите од 3.000 до 9.000 денари месечно. Работодавачот ќе плаќа само персонален данок, а има целосно ослободување од придонесите за пензиско и здравствено осигурување за делот на зголемување на платата. Со ова на дело покажуваме дека го цениме и вреднуваме трудот на работниците. Не само со овој пакет мерки, туку и со претходните пакети на мерки, меѓутоа и со претходните политики кои што ги имавме. Просечната плата од 2016 година до сега е зголемена за над 250 евра, од 360 на 615 евра. Нашето ветување за 500 евра просечна плата до 2024 година, ние пред време го исполнивме, оваа година, и тоа не 500 евра, туку 615 евра просечна плата во државата. Следната година на почетокот, уште поголема ќе биде просечната плата. Денес бев и во една фабрика во Битола, која што е еден од големите извозници на млечни производи, таму нема плата под просечната плата. И се бара работник повеќе. Затоа што македонците се вредни луѓе. Македонците знаат да направат убав производ, кој што сите го сакаат. И затоа никој не смее да ги потценува македонците. И било кој друг граѓанин кој живее во оваа држава. Бидејќи ние сме докажале и сме покажале низ историјата дека вредиме многу повеќе од тоа што овие од опозицијата цело време сакаат да ни го плашат народот дека нешто ќе изгубел или некој нешто ќе му направил. Никој ништо не може да му направи на македонецот. Минималната плата во времето на ДПМН беше 9.000 денари. Во некои сектори беше и под тоа. Денес 20.175 денари. Идната година во март 22.500 денари ќе биде. Тоа е повеќе од двојно зголемување на минималната плата. Ако ги гледате бројките, денес колку е минималната плата, во нивно време толку била просечната плата. Тоа е најдобрата споредба. Ако во нивно време било потребно 4,5 минимални плати за да покриете една потрошувачка кошничка, денес се потребни 2 минимални плати за да се покрие една потрошувачка кошничка. Нема подобра споредба од тоа. Ако го зборуваме за невработеноста, стапката на невработеност во 2016 година беше 24%. Денес стапката на невработеност е 13%. На крајот на идната година ќе биде 11%. Во 2025 година прв пат Македонија ќе има едноцифрена стапка на невработеност. При тоа, оваа година ја зголемивме вработеноста за 9,5%. Повеќе работа во фабриките, повеќе работа во услужниот сектор, повеќе работа секаде. Никогаш во историјата не ни се случувало да има билборди
на кои што се бараат работници за работа во фирмите во државата. Сега и тоа го видовме како изгледа. Тоа е резултат на правилни економски мерки кои што оваа влада ги правеше во континуитет. А тоа го правевме и преку Законот за финансиска поддршка на компаниите. Ако порано македонска компанија не можеше да замисли да добие финансиска поддршка, денес да имаме поддржано 919 компании со над 100 милиони евра за поддршка на инвестициите. За 6 години финансиската поддршка за компаниите е зголемена за 11 пати. Од почетокот на 2017 до денес не имаме 11 пати зголемена финансиска поддршка за компаниите да може да инвестираат во нови машини, во нови технологии, во нови пракси на управување, се со цел да го зголемат и своето производство, и својот извоз, и бројот на вработени, и платите. Во 2016 година странските директни инвестиции беа 338 милиони евра. Тогаш ни се чинеше дека се 3 милиарди, затоа што по цел ден имаа реклами на телевизија. Во најкризната година, минатата година, директните странски инвестиции во државата беа дупло повеќе од тоа што беа во 2016 година. 754 милиони евра. Во нивно време, кумулативно инвестициите во странските зони беа 600 милиони евра. Денес се 2 милиарди евра. Затоа се бара работник повеќе во државата, не заради друго. Ако зборуваме за следниот мандат, во наредниот мандат на нашата влада ќе продолжат да растат и платите, и пензиите уште повеќе. Ќе продолжи и економскиот раст, ќе продолжат инвестициите. И веќе нема да зборуваме за минимална плата, туку ќе зборуваме за достоинствена плата. Мојата цел е во државата веќе да не се зборува за минимална плата, туку да се зборува за достоинствена плата за секој работник што ја добива во државата. А со членството во Европската Унија, платите ќе пораснат и до 70% во однос на она што се денес и ќе бидат драстично поголеми. Победничката програма која што ја подготвуваме ќе значи уште повеќе и за граѓаните и за државата. Но кога велиме дека со СДСМ секој добива повеќе, не мислиме само на антикризните мерки и на оваа историски најголема финансиска поддршка за граѓаните. Доколку се спореди со времето на ДПМН, нема сегмент во кој што СДСМ нема подобар резултат. И тоа драстично подобар резултат. Зборував за платите, зборував и за пензиите, колку се поголеми во наше време во однос на она што беше претходно. Зборував и за финансиската поддршка за компаниите и за граѓаните. И за враќањето на парите кај граѓаните. Само со една мерка, со мој ДДВ, досега се вратени 150 милиони евра назад кај граѓаните. Дали памтите макар една мерка на ВМРО ДПМН за враќање на пари кај граѓаните? Еве, сетите се. Дали постои една мерка која што ВМРО ДПМН ја направило за враќање пари на граѓаните? Јас се сеќавам дека пензионерите ги тераат да одат на скијање. Еве, кој пензионер оди на скијање? Па ја имам дома пензионери. Кај можеш ти 75 годишен човек да го ставиш на ски и да скија? Тоа им правеа на луѓето. Им пуштаа реклами. Па едно време им текна ќе ги носат на жичара во Скопје. Мајка ми на 70 години ќе ја земете и ќе ја носите на ски и по жичари. Им треба поголема пензија да купат на внуци јадење, поклони, нова година. Тоа им треба. Вие гледате дека секоја нова година има финансиска поддршка, секоја зима за граѓаните. 4 зими поред. 9 пакети антикризни мерки. Кога било тоа во нивно време? Во нивно време ќе им згусти нешто, ќе се испокараат со соседи, ќе се испокараат внатре на етничка основа, ќе ги пратат сите на скијање, ќе турат 2 споменика и средено во државата. И што е средено? На крај сите преку гранични премини сумњиви избега од државата. Тоа направија. Тоа направија. И ништо друго не направија за државата. И тука е суштинската разлика меѓу СДСМ и ВМРО. Ние враќаме кај граѓаните пари над 2 милиарди евра за 3 години. ДПМН правеше во Скопје, на Васневини споменик направија во Битола. Правеа споменици во Скопје, правеа барокни фасади. Еве, кој сака нека оди да види зградата на владата како се распаѓа, пошто ја прв пат у живот сум видел
да направите фасада и стреја од стиропор. На секој ветер, на секој дожд тоа се распа. Ги ми викаат зашто не ја правиш. Не ја правам, викам. За да може да видат новите генерации каква лудост е правена оваа држава во 2014-15 година и никогаш тоа да не се повтори. Затоа не ја поправа. Има таква да ја гледаат, додека не научат дека тоа не треба да се прави. И денес е исто. Локалната власт на ДПМН удира по чепот на граѓаните, а со ништо не ги поддржува. Нема општина раководена од ДПМН која што ги нема зголемено комуналните услуги, цената на водата, се што може да зголема цена зголемија. Еве Битола сега е пример, пак сакаат да зголемуваат цена на вода. И тоа со цена поголема од тоа што е законски дозволено. И браво за советниците од општинската на Битола кои што тоа нема да го дозволат. И не треба да го дозволат. Сметките за данок на имот ви се покачени 300% во Битола. А што цената на просторот да не е покачена за 300%, па данокот да се качи за 300%? Ако се качува цена на простор, ако се качува цена на кирија, тогаш ворете да се покачи и данок. Ма ја не гледам дека е покачено. Покачено е само за да може таму да има поголеми приходи во општините. И кај идат приходите? Што имате вие добиено во Битола? Има некој нов булевар овде? Има некоја нова зграда? Има некоја нова фонтана? Има некој нов парк? Што има ново? Нема ништо. Ја Битола го гледам исто. Исто Битола. Сега сакале и сметки за вода, и сметки за канализација, се да зголемат врз грбот на битолчани. Меѓутоа, како досега, така и во наредниот период, СДСМ ќе направи се за да го заштити интересот на граѓаните и ќе ги преземе сите мерки преку нашата советничка група да го спречи ова расипништво на локалната власт во Битола. Досега во Битола ДПМН потрошија 60 милиони евра. И кај се резултатите? За 2 години од мандатот имаат буџет потрошено 60 милиони евра. Кај се резултатите? Има? Нема. Па кажите го тоа на улица. Кажите го на улица. Ние имавме прекрасен градоначалник на Битола. Наташа, градоначалничката, една воспитана, прекрасна жена. Викните ја неа, таа нека им каже. Она нека им каже како се води град домаќински. А не потрошени 60 милиони евра за ништо. Но затоа е тука СДСМ за граѓаните. Вчера во владата ги видовте сликите. И собравме сите градоначалници. Без разлика кој од која политичка партија доаѓа. Јас и тоа сум го ветил. Сите ветувања си ги исполнив. Ветив на трибините. Дека без разлика кој град од градоначалник од која политичка партија е воден, а доминантно се водени од опозицијата, граѓаните заслужуваат да добијат поддршка од владата во рамки на тоа што владата може да го направи. И затоа вчера го исполнив и тоа ветување. Вчера обезбедивме 32,5 милиони евра и дадовме поддршка за 66 проекти од локален интерес на 44 општини, бидејќи вложуваме во рамномерен регионален развој. Битола е една од тие општини, каде е поддржан проектот за обнова на улицата 8 септември вреден 110 милиони денари. 8 септември е голема улица во Битола. И таа треба да биде направена. И ако јас сум ветил дека без разлика од каде е градоначалникот, ако има средство во буџетот ќе го направиме, и тоа ветување е исполнето. И кога ќе се прави улицата, не таму да пишуваат по постови фала Христијан Мицковски. Нема фала Христијан. Има фала на граѓаните на Република Северна Македонија, бидејќи тоа се финансиски средства од буџетот, кои што буџет се полни од граѓаните, од вас и од цела Македонија. Денес го пуштивме во употреба рехабилитираниот пат Битола Меджитлија, 12,5 километри, кој што не беше правен со децении. И веќе е подпишано изградба на нов експресен пат до границата. Овој ќе се остане да биде спореден, има и проект направен, изготвен и ќе започне идната година реализација на тој патен правец.
И топловодот се прави исто така со пари од буџетот. Не може Битола да произведува највеќе електрична енергија во државата, да произведува највеќе топлинска енергија, а битолчани да немаат парно. Па што се подобри другите да имаат парно, Битола да нема? Затоа ќе се прави тој цевковод и ќе го има во Битола. Кога зборуваме за еднината, зборуваме и за растечка демократија, слобода на медиуми. Сите вие се сеќавате како изгледаше 11 години. Никој новинар не смее да праша, вести наредени од партиски штабови. 130 место бевме по слобода на медиуми. Денеска сме 38 во свет. И ќе продолжиме да бидеме подобри. Ја немам што да кријам. Секој новинар може да ме праша што сака. Секој новинар може да ме викне на интервју и не мора да ми праќа прашања. Затоа моите интервјуа некогаш траат и по 60 минути. Мене не ми треба повише од 30 секунди да одговорам на прашање. Затоа што искрено ги одговарам прашањата. Тоа што е направено, тоа е. Тоа што е погрешено, ќе се каже. Меѓутоа, многу е направено. Многу е направено и за демократијата, многу е направено и за правдата, многу е направено за слобода на говорот. Денес може секој да прави протести. Денес може секој да го искаже своето право на определување. Секој може да искаже својата различност. Порано кога некој ќе решеше да протестира во Скопје, му правеа контрапротести. Ги тепаа луѓето, ги тепаа младите, викаа по професорите. Тоа денес не е случај. Секој денес може слободно да го искаже своето мислење. Видејќи ова е држава, земја членка на НАТО, земја која преговара со Европска унија, земја која председава со ОПСТЕ. Не е ова таа истата заробена држава од 2015 година. И таква ќе остане, бидејќи ние стандарди сме поставиле. И така ќе ја водиме и напред. Бидејќи со ДПМН не само што има само помалку за граѓаните, има помалку и за државата. И она што е најлошо, со нив нема иднина. Вие погледнете ја изјавата, кај што вели може да чекаме и 100 години, а може би и никогаш да не биде членството во Европската унија. Знаете што значи тоа? Тоа значи дека ниту еден роден, жив македонец денес нема да биде во можност да биде дел од Европската унија. Тоа се 100 години. Тоа го кажуваат јавно на телевизија. И затоа велам, со нив нема иднина. Ја во оваа сала зборував дека ВМРО е заложник на левица. И многу луѓе се чудеа зашто давам таква изјава. И се потврди, кога и едните и другите кажаа на телевизија дека да, ние сме подготвени да правиме коалиција. На што се подготвени да прават коалиција? На вредности. На кои вредности? Анти-ЕУ, анти-НАТО, проруски и клањање на гробот на Енвер Хоџа. Ама ќе седнеле, ќе разговарале околу кој? Па околу било кој од тие вредности да се договорат, тоа е погубно за оваа држава. И затоа нема да дојдат на власт. И јас тоа што го говорев цело време 2 години, токму тоа и едните и другите го потврдија пред само 2 недели. Бидејќи тоа ние еднаш сме го виделе. Цели 11 години бевме заглавени. Тоа е истата партија заради која 12 години се заглави членството во НАТО. 17 години чекавме да почнеме преговори со Европската унија. Трнавме заедно со Хрватска. Бевме пред Хрватска по многу параметри, тие од војна беа излезени. И што имаме денес? Хрватска земја членка на Европска унија, дел од Шенген, вовела евро. А ние? Ние што правевме? Тие додека се европеизираа, тие државата ја антиквизираа. Место да гледаат 100 години напред, тие гледаат 2300 години назад. Тоа праве 11 години. 11 години носеа со авиони хунзи, не убедуваа дека тие ни биле браќа и сестри. Моравме да идеме на Google да видиме кои се хунзите. Правеа фестивали по аеродромот во Скопје, дигаа споменици, не раскараа со се живо што може да не скараат во регионот, камен на камен не остана нескаран во државата и си отидоа. И на крај ние моравме се да поправаме. И поправивме и меѓународна политика, поправивме и меѓунационални односи, поправивме и односи со соседите, и поправивме економија, и поправивме демократија. И тоа не е малку за 6 години. А во наредните 4 години, со нас, оваа држава ќе стане земја членка на Европска унија.
Таа коалиција е закана. Антиевропската коалиција на ДПМН и Левица е закана за европската иднина на земјата и мора да биде поразена. И ќе биде поразена. Јас тоа ви го ветувам. Бидејќи изборот е јасен. Напредок и членство во Европската унија со СДСМ или изолација и стагнација со ВМРО ДПМН. Тоа е изборот на наредните избори. Нема друг избор. Два блока. Еден за евроинтеграција, еден за изолација. Тоа е изборот. Се друго е замена на тези и бегање од реалноста. И јас сум ветил дека ќе направам се. Тоа е мојата мисија и визија за оваа држава. Да стане земја членка на Европска унија. Тоа граѓаните го сакаат. Затоа повикавме како партија на правење на широк европски фронт. И повикавме политичките партии, граѓанските организации, невладините организации, поединци, активисти да ни се придружат. Да ни се придружат на конечно пробивање на патот кон Европската унија. Па погледнете што се случи во Брисел. Погледнете во Брисел што се случи. Не му се коментира на народот. Јас бев присутен во Брисел. Македонија никогаш немала по-чиста позиција на Европската унија. Северна Македонија успешно го заврши процесот на скрининг. Северна Македонија треба да ја заврши својата обврска за амандманите на Уставот и веднаш, без одлагање и без дополнителна одлука, да пристапи кон втората меѓувладина конференција и отварање на поглавијата. Кога била по-чиста позицијата на Европска унија? Се друго што ви кажуваат е сеење на магла. Се е замена на тези. Се е ширење на некаков си лажен патриотизам, на некој квази национализам. Гледам пак почнаа да ги плашат граѓаните. Бугаризации, асимилации. Како од Битолчанец ќе направите бугарин, кажете ми? Како ќе направите? У 2024 година, како ќе направите? Тоа не успеало у Втора светска војна, не успеало у Прва светска војна, не успеало у Балкански војни, сега кога сме земја членка на НАТО, сега некој ќе го правил. Тоа е лажење на народот. И затоа ќе завршам таму каде што почнав. Заедно ќе успееме. Секој член на партијата. Јас во овој момент ја имам честа, ја имам одговорноста да го предводам и СДСМ и владата. Многу не веруваа на почетокот кога дојдов за председател на двете позиции. Јас сум свесен за тоа. За голем број другари и другарки од мојата генерација бев познат, меѓутоа за дел не бев познат. И имаше некои кои велеа ова нема да трае повеќе од 2 месеци. Некои имаше оптимисти велеа до 6 месеци. Март ќе имало предвремени избори, септември ќе имало предвремени избори, декември ќе имало предвремени избори. Па дојде следната година. Март ќе имало предвремени избори, септември ќе имало предвремени избори, декември ќе имало предвремени избори. Еве го декември. Нема предвремени избори. Кажав ќе има редовни и ќе има редовни избори. И ќе ви кажам уште една многу важна работа. Никој човек не е роден да биде ниту председател, ниту премиер. За мене, визијата за Европска Македонија е визија на човек. Од оваа позиција ќе се борам тоа да се случи. Исто како што и да не сум на оваа позиција, било да сум член на извршен одбор на некој локален клуб, било да сум член на местна организација. Со иста желба и со исти жар ќе се борам нашата држава да стане земја членка на Европска унија, за да децата ни живеат во европска земја, да не ни одат во странство, да ни живеат и да ни работат тука, родителите да не се секираат дека децата ќе им одат во странство, да можат да ни се вратат тие што отишле, да може да имаме поголем животен стандард. За тоа ќе се борам. И нема никогаш да престанам. И најсреќен ќе бидам кога тоа ќе се случи. И после тоа, за сите оние кои се прогресивни, за сите оние кои што се вредни, нема лимит во нивните амбиции. Тогаш ќе земеме и ќе ги собереме сите пасоши
кои што наши граѓани морале од мака да ги зимаат од други држави и ќе им ги вратиме во амбасадите на државите од кои ги зеле и ќе им кажеме ова више не ни треба. Не имаме наш пасош со европски ѕвезди. Да сте ми живи и здрави, да живее Битола, да живее СДСМ, да живее Европска Македонија.